Добре ве, на мене падна можноста прв да зборувам, да ве поздравам сите присутни тука. Прво, затоа што темата е што после изборите или дали треба да има сега избори. Прво, мислам дека ако се одржат избори сега како што се закажани, се уште за жал немаме сигурни основи да веруваме дека тие ќе се откажат, бидејќи не сме вклучени во процесот на преговарање. Може би господин Заев ќе каже повеќе за тоа дали веќе тој проблем е надминат. За секој случај, значи, доколку само ВМРО ДПМ не учествува на изборите, кои што се закажени за 5 јуни, ниту ќе се реши кризата, туку напротив, Република Македонија ќе навлезе уште во подлабока, тешка, сложена криза која што ќе предизвика целосен колапс на системот на стабилноста на Република Македонија. И затоа мислам дека овај состав, вклучително и невладениот сектор, треба да направиме се за овие избори да се одложат. Се сложувам со оценките, предлозите или ставовите дека доколку се одложат изборите, апсолутно не треба да се предвиде нов термин за одржување на изборите, се додека не се спроведат реформи во Република Македонија. Реформи можат да се спроведат само ако се создадат услови да се формира експертска влада. Значи, зборам за експертска влада, не за политичка влада. Значи, мандаторот што ќе биде, тој треба да биде со висок степен на самостојност, да може се разбира во консултација со партиите што ќе ја подржат таа влада, но сепак да предложи министри кои што ќе бидат пред се докажени во својата професија, професионалци, без партиски багаж. Тоа е основен предуслов за да можат во Република Македонија да се спроведат корените реформи. Реформи во правосудниот или судскиот систем, реформи во безбедноста, реформи во медиумите, но пред се да се создадат услови, а институциите на системот да можат да профункционираат за да се започне процедура, постапка за одговорност на тие кои што ја повлекува Република Македонија во една ваква длабока криза. Околу аболицијата, мислам дека има отприлика три начини како да се разреши ова прашање. Прво е на исти начин како што ја донесе одлуката за аболиција, Ѓорги Иванов да повлече, тоа е најбезболниот начин. Вториот начин е да се отвори некаква расправа, постапка во парламентот за негова одговорност, импичмент, или Уставниот суд за тоа да расправа, што има длабоки сомнежи дека Уставниот суд тоа не може да го направи, бидејќи тоа е партиски споставена на партиите на власт. И третата можност, за која што треба сите сериозно да размислиме, тоа што Демократскиот сојуз заедно со Коалицијата за промени правда подготвуваме кривишна пријава. Таа кривишна пријава против Ѓорги Иванов е подготвена, се уште се доработува во некои аспекти, во некои елементи, од тоа од луѓе кои што се специјалисти за кривишно право, за казено право, и само ако се отвори кривишна постапка по надлежниот суд, може судот да донесе одлука да се поништи одлуката за аболиција. Затоа што повеќе од јасно е дека одлуката за аболиција е и противуставна, и противзаконита, и тоа е школски пример за злоупотреба на службената положба страна на председател на државата, или тоа е еден вид институционален криминал, каде што со институцијата сака да се избегне било каква одговорност за носењето на ова одлука. Јас се надевам дека овие елементи кои што ние ги презентираме, кои што и граѓанскиот сектор практично идентични ставови предлози има, дека ако обстоиме нова определба, дека наскоро ќе започнат демократски процеси во Република Македонија. Благодарам.